Соположување цвеќе пред споменикот Сила, Слава, Победа, оној споменик кој што е символ на слободата, започна манифестацијата овде на тврдината Кале во Скопје, она манифестација предводена од премиерот Димитар Ковачевски. Откако положија цвеќиња овде пред споменикот, замина погоре на другата страна, каде што се одржа и говорот на кој што премиерот Димитар Ковачевски покрај Илинден се осврна и на она што значи нови предизвици, односно повика на сплотеност пред гласањето за уставните измени и повика да се гласа за уставните измени за Македонија да влезе во Европската Унија, нешто што според него било амането од илинденците. На прославата одбрани гости. Граѓаните и туристите кои сакаат да го посетат Скопското Кале добија забрана додека се одбележува Илинден да ја разгледуваат тврдината. Таму освен премиерот Димитар Ковачевски, кој беше единствениот говорник, присуствуваа првиот вице-премиер Артан Груби, но и министрите за одбрана, транспорт и врски и надворешни работи, Славјанка Петровска, Благој Бочварски и Бујар Османи, како и вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битики, пред споменикот на слободата, освен владината делегација. Цвеќе положија и делегација на председателот, на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, но и на дел од другите политички партии. А Ковачевски на говорницата не пропушти да го повтори ставот, обединето за европскиот пат на Македонија, која како рамноправна членка на Европската Унија ја гледа во 2030 година. Став кој значи повик до опозицијата да даде зелено светло за уставните измени. Да си ја сакаш државата, значи да се бориш и да се избориш за нејзините перспективи и за перспективите на граѓаните. Така е добиена битката за слобода. За своја македонска држава. За свој македонски јазик. За признавање на македонскиот идентитет. Обединети ја добивме битката за членство во НАТО. Обединети можеме да ја добиеме и следната битка. Полноправно членство во Европската Унија. Поговорот на Ковачевски и музичката точка Калето почна да се чисти. За половина час туристите добија пристап, а неполни два часа подоцна, освен положените цвеќиња на споменикот Сила, Слава и Победа, ништо не навестуваше дека тука, под мотото 120 години Илинден огниште на татковината, владата го прославила 2 август. Но иако на медиумите при акредитација им беше побарано задолжително да внесат и регистарски таблички на возилата со кои ќе пристигнуваат, сепак паркингот беше ограничен само за службените автомобили на функционерите. Со опремата за пренесување на одбележувањето, секоја медиумска екипа пеш се движеше од и до Скопското Кале, поради лимитираниот пристап. А токму овој банер зад мене 120 години Илинден огниште на татковината говори дека тука на Скопското Кале се случила некаква прослава, која што впрочем е и прва прослава каде што премиерот за време на празникот Илинден се обраќа од овде од Скопското Кале, претходно никогаш тоа се немало случано.